Спомнав џогирање. Е, пред некој ден, да се пофалам, демек здрав живот, е. Фатална грешка беше тоа. Немојте да го правите тоа никогаш во животот. На ручек бев кај баба ми, и са баба, знаеш, мораш да испоштоваш, институција е. Ко сум збучил, па можда пола тепсија мусака. И после ојдов да џогирам. Знаеш, не можам да си објаснам зошто тој степен на насилство си го предизвикав. Дали заш се напукав од епски размери? Па знаеш, она почна ме пуцат грижа на совест и реков: „Не, морат, Николче, малце да се раздвижиш, заш овие спойлерчинава многу некако ќе те оптеретат.“ Ојдов да се раздвижам. Леле, Господе Боже. Немојте, не знам. Абе, внатре во телово ми се чини желудников прво го преоптеретвиш, фул хаос собират внатре. Буквално со масажи вака од време на време за све да бидит фино, лепо пополнето. Ти текви? Буквално она. Го настегав све мусаче, о, бате, вака. Да не можеш да дишиш од што си нахранет. И после то, пола сат почекав, хајмо на џогинг. И организмов што да речит, организмов ќе речит: „Брат, дај одлучи се што правиме во животов.“ Мислам, кој е на смена? Желудников, сплинава, џигеров, кој е? Кој ти е сега приоритет? Договори се, немој ме ја постигни. Господе Боже. Леле, тоа е прејако. Тоа е исто ко кола пуштиш на удолница, во лер на максимум и после в рикверц збучи. А и колава што ќе речит? Па, па! Ќе речит: „Брат, договори се кај сакаш да се движиме.“ Така ја, зато немојте, немојте, значи, тоа е друг екстрем. Никако со мусака на џогинг. Мусака и џогинг не одат заедно. Значи, кога ќе имаш таков тип на јадење на менито, седни вака прво, преиспитај се. Кои ти се цели во животов? Што сакаш да ти се деси? Преиспитај се и речи си: „Ова ќе го правиме.“ Значи, едно одбираш. Не можеш двете. Не можеш. Не можеш двете. Едно. Или можеш да џогираш, или бучиш мусака, дури не е предоцна. Дури не е предоцна, дури до толку ќе се најаш што есента порано ќе дојде.